e bira jakir organizacije sumnalta irhom topana. Lena importantno rola maškari romani populacija ki topana, kote so majbaro akcenti, denako vazdipe e romane čavengiri edukacija. Работиме со деца од 2 до 15 години. Малите деца тие што се од 2 до 5 години ги спремаме за прво одделение со акцентни изучување на македонскиот јазик, развивање на моториката, создавање на навики уште од најрана возраст. А ке сарди кена очаве акала центрија. Мојака тикетка кетала пишнамо домашно со наџанава објаснини не на манге. Ема ако добинава единица ова, не ака те вежбинава, тај сноти ве меќава ки школа, хем поправинава ми единица. Оре сари пе машкаро оја верси, хем те си кљовел пе стари да јакири романи чип и македонско одолеа, со какаја чип, о романе чаве си кљовена. Са очаве се тари мала, са сто нелеги јасно домашна, а вена кате поможинани, за да амари целтани те шеј разбирено лафја. Нормал дека ласо кернаки гачкани ки школа романе и одолеги глава проблеми. Во сар почнем ние тавена кати се и бут пара резултати. За секој дете поединочно знаеме какви се неговите резултати во училиште. И координација Машка Ребира Джакере Романе Организација Китопана, та и фундамно циклана Васил Главинов, си бут шукар. Пофални зборови, дека како минува времето се подобра и подобра соработка имаме и со децата, но и со родителите. Родителите ја сватија суштината и значењето на соработката со нас и мислам дека немаме никаков проблем. Таа е се подобра и подобра. Сметаме дека мајките се тие кои што можат да допринесат најмногу за развојот на детето и заради тоа значи тие присуствуваат кога присуствуваат и нивните деца и целта ни исто така, значи кога ќе одат дома мајките за да работат со нивните деца. Во врска со редовност и успехот можам да кажам дека во последните две години од кога училиштето почна да соработува со невладините организации постојано со Сумнал, но тука се морам да ги споменам и МИР и НРЦ, значи веќе редовност и успехот кај на учениците е подобар. О, Романе, чавета не бод задоволна, сар со дека е резултата, радова си ја успех со сикавина ки школа.